Не требаше да помине долго време за да се почувствуваат првите ефекти од референдумот во Велика Британија. Вредноста на британската фунта драстично падна по објавувањето на резултатите од референдумот за излез од Европската Унија. Во еден момент вредноста на валутата беше 1,33 американски долари, пад од повеќе 10% и најниска вредност каква што не е видена од 1985 година. Во однос на еврото, вредноста на фунтата падна за 7% или 1,20 евра. Банката на Англија изјави дека будно ја следи ситуацијата и ќе ги преземе сите потребни чекори за да ја поддржи монетарната стабилност. И еврото падна за 3,3% во однос на американскиот долар, најголемиот пад во еден ден уште од зачетокот на европската валута. Економистите прогнозираат дека ќе бидат потребни неколку недели за валутата да се стабилизира. И цените на нафтата нагло паднаа по исходот од референдумот за излез на Велика Британија од Европската Унија. Цената на Брентот доживеа пад од 5,2%, односно пад од 2,68 долари на 48,24 долари за барел, најголем пад на цената од февруари. Во исто време, американската нафта доживеа пад од 5,4% или 2,69 американски долари на 47,52 долари за барел. Европските берзи утрово крахираа по објавата на резултатите од референдумот за излез на Велика Британија. Индексите на европските берзи паднаа за 6,5 до 9,5%, со што се загубени милијарди долари. Најголем пад на вредноста утрово имаа акциите на банките, кои во просек паднаа за 14%, што би можело да биде најголем дневен пад во историјата. Акциите на Lloyds, Royal Bank of Scotland и Barclays паднаа за повеќе од 20%.